Познатиот македонски невропсихијатар професор доктор Методи Чепреганов е против пациентите со епилепсија да се третираат со масло од канабис. Ова масло, за кое дел од научната јавност смета дека е револуционерно откритие, професорот ќе го воведел во секојдневното лекување, но откако ќе стане дел од познатите европски терапеутски прирачници. Кога во европските вадемекуми, значи, тоа се лекарски, односно терапеутски прирачници, ќе излезе тоа масло легално, тогаш ќе го давам. Кога се јавив на моите професори и кога им кажав, оти јас контактирам со многу луѓе од светот, тие се изнасмеа и речеа: „Ние мислиме дека вие не сте Уганда, Бурунди, дека вие сте, тоа е, вели, некој бизнис, не знам, не коментирам.“ Професор Чепреганов посочува дека со неговата долгогодишна пракса во областа на невропсихијатријата е доволно запознат со канабисот и како тој делува на мозокот. Јас во мојата пракса не давам. И немам намера да давам, затоа што за канабисот знам многу и знам што све тоа прави на ниво на мозок. Кој сака нека дојде, нека разговара, јас работам со мозок секој ден. Атрофии и така дале, да не травматизирам. Во државата од епилепсија страдаат од 25 до 30 илјади лица, а здруженијата алармираат дека токму маслото од канабис ги ублажува, а истовремено и ги намалува епилептичните напади.